Добро, еве, прво ќе го кажам моето лично задоволство од целокупната организација на Струмичкиот карневал. Буквално секој дел од Струмичкиот карневал оваа година достигна свое совршенство. Се разбира, тенденцијата кон совршенството е непрекината алка кон која што треба да тежнееме сите, но споредбено со претходните години, навистина постигнавме еден максимум. Велам постигнавме заради тоа што јас како градоначалник, карневалскиот одбор сме организатори. Струмичкиот карневал го прават струмичани. Сите тие инвестиции во прекрасните маски прво создадоа ваков прекрасен амбиент со кој што еве денеска сите се гордееме, но сигурно и сите овие прекрасни маски ги привлекоа сите тие посетители кои што беа во Струмица. Преку 3000 маскирани во натпреварувачка конкуренција допринесоа да имаме преку 30.000 посетители на карневалските манифестации кои што траеа во Струмица и апсолутно импозантноста на целата оваа бројка сама по себе е потврда за силната културна манифестација која што се организира овде во Струмица. Сите овие луѓе, отприлика по проценки, потрошија повеќе од 800.000 евра пари во Струмица. Овие пари се останати во струмичкото стопанство, во угостителските објекти, во хотелите ширум Струмица, во дуќаните и продавниците ширум Струмица. Тоа е допринос кој што струмичани го прават за угостителството и се надевам дека тоа наше угостителство и цела оваа наша трговија ќе знае да возврати кон струмичани во иднина. Тогаш би било севкупно задоволството кај сите присутно. Знам дека многу граѓани ширум Македонија го знаат Струмичкиот карневал. Овие слики, овие видео презентации кои што можеа да ги видат деновиве по сите медиуми се само потврда дека Струмичкиот карневал е најголем карневал на Балканот, а и еден од поголемите во Европа.